Полицијата откри нов случај на злоупотреба на малолетници за сексуални услуги. За што станува збор? Во овие вести го прашувам Данијел Василев. Маријан, практично нема многу детали околу случајот со оглед на тоа што Министерството за внатрешни работи во оној дневен билтен на настани кој што се случила во текот на изминатиот ден, само кратко соопшти дека приведено е женско лице за кое што освен незините иницијали нема никакви детали, која практично овозможувала на возрасни мажи да имаат сексуални односи со две малолетнички од Скопје и тие биле снимани за време на овие односи. Од она што го добив како дополнителна информација е дека истрагата се уште трае и практично полицијата трага по оние машки лица кои што имале сексуални односи со овие две девојчиња. Детали за целиот случај ќе видат соопштени дури откако истрагата ќе заврши и практично до кога јавното обвинителство ќе го преземе целиот случај. Дали ова сепак не е прв случај, не е единствен, имаше многу такви слични случаи, за многу од нив и нема разрешница, сепак има ли начин државата да може превентивно да действува? Така е, Маријан, јас разговарав со председателот на првата детска амбасада Меѓаши, кој вели дека тука клучна улога имаат секако родителите, меѓутоа и државата, особено оние служби во училиштата, како и центарот за социјални работи кој што може да направи проценка на терен во самите домови каде што живеат овие деца, тука секако е и полицијата. За што точно станува збори, кои се неговите ставови, гледаме во продолжение. Жена од Скопје принудувала две малолетни девојчиња да даваат сексуални услуги. Полицијата соопшти дека таа е приведена рано из утрината и се сомничи дека овозможила на возрасни лица да имаат сексуални односи со две малолетнички при што односите биле и снимани. Но повеќе детали за случајот МВР не соопштува. Истрагата се уште трае и полицијата трага по мажите кои имале сексуални односи со двете девојчиња. Не е позната ниту нивната точна возраст, ниту возраста на женската личност со иницијали ГР. Детали ќе бидат соопштени дури откако истрагата ќе заврши. Но ова не е ниту прв, ниту единствен случај. Пред нешто повеќе од два месеци започна судскиот процес против 13 велешани кои вршеле полови действија врз 14 годишно девојче. Кога во јануари јавното обвинителство го обелодени случајот, соопшти дека 25 годишен велешанец преку социјалната мрежа Инстаграм ја довел во заблуда дека ќе почнат љубовна врска, но откако направил порнографски материјал, тој бил користен како закана за да ја присили да дава сексуални услуги. Тука е и случајот јавна соба кој се уште нема епилог. Во група на Телеграм во два наврати масовно се шираше порнографска содржина, а често таа беше од малолетници. Но како државата може да ги заштити децата? Од првата детска амбасада Меѓаши велат дека многу е важен пристапот и на самите родители, но и на службите во училиштата. Одредено несоодветно однесување на децата може да се детектира или во домот или во училиште. Тука има голема задача и стручните служби, наставникот, класниот, да на време детектира и пријави, дојави. Секако центрите за социјална работа се клучните кои може да влезат во домот, да детектираат дали станува збор за нарушени семејни односи и на време да се разговара со детето за да не влезе во мрежата на малолетничка проституција. Живееме во време кога целиот живот го чуваме во мобилниот телефон. Социјалните медиуми играат главна улога во развојот на децата и затоа потребен е поголем надзор на нивното користење. Затоа Змијанац вели дека важно е децата да бидат едуцирани за да можат самите да се заштитат. Оно што е необходно децата да препознаваат несоодветно однесување на возрастните, несоодветни понуди, да се ги знаат не само правата на приватност, него и своите права околу користење на социјалниот простор, да кажат не, да дојават доколку некој ги вознемирува, никако да споделуваат лозинки, никако да споделуваат со непознат или познат било кој да е одредени делове своето тело. Само лани МВР регистрирало 14 кривични дела во областа на сексуална експлоатација на деца преку интернет. 6 од нив се за прикажување порнографски материјал на дете, 5 за производство и дистрибуција на детска порнографија, а 3 за намамување на обљуба или друго полово дејство на дете кое не наполнило 14 години. Данијел Василев, Сите